Независноста и ефикасноста на судството не се две различни патеки, туку одат една со друга, а граѓаните ги очекуваат и двете, рече во своето излагање евроамбасадорот Михалис Рокас. Тој при тоа истакна дека за спроведување на реформите, судството треба да има неопходен буџет. Bring a fully functional and trusted ACMIS is therefore essential. Judicial efficiency cannot be achieved without adequate and predictable resources. Yet, the 2025 state budget and its supplements once again failed to ensure sufficient funding for the justice sector. Only 0.3 or 0.29% of GDP has been allocated to the judiciary, well below the legally required 0.8%. This chronic underfunding weakens institutional independence and limits the system's capacity to deliver timely justice. Министерот за правда Игор Филков рече дека изминатиот период се подготвени околу 30 закони, со кои се спроведуваат системските реформи во правосудството. Порача дека со нив ќе има реформи, а најави и дигитализација во правосудството. Реформите мора да обезбедат пополнување на работните места, модернизација на инфраструктурата, заекнување на институционалниот интегритет, зголемување на довербата на јавноста преку транспарентност, етички стандарди и подобрена комуникација. Подготвени се и други закони кои се дел од реформската агенда, како и други стратешки документи во насока на комплетно ресетирање на правосудниот систем. Председателот на Врховниот суд Африм Фидани се пожали дека судиите не биле консултирани кога се носале законите и порача дека во иднина треба да се земе во предвид и нивното мислење. Истакна дека независноста подразбира и финансиска независност, а нема квалитетна правда со преоптоварени судии, рече тој. Председателот на Судскиот совет пак Александар Камбовски истакна дека во најголем број европски држави судската власт има можност сама да планира и вработува без да чека согласност од владата.